Ако те пронајде ова видео, знај дека тука има порака за тебе. Ова ќе биде дневна порака за ден 26.6.2026 година. Шеска, енергија на просветлување, но и на сама енергетска вредност која што ни дава можност да се просветлиме, да се осветлиме, но и да дојдеме во наша енергетска вредност. Оваа порака ќе биде наменета за сите вас кои што ќе ве пронајде, но и ќе дојдете смело да ја послушате, за да потврдите ваша ситуација, едноставно ваша енергија која што ќе биде наменета во дел на случувања кои што се наближуваат према вас, но и во ваша енергетска вредност. Да знаете во каква состојба ќе се најдете, но и во каква енергија ќе бидете на донесување битни и важни одлуки во ваша енергија. Денешната порака ќе биде наменета за сите вас кои што ќе го отворат ова видео, но и ќе проследат своја автентична енергија. Оваа порака некој денеска ја очекува со беспрекорна енергија, да се спушти во реалност, но и да биде во енергија на опфатност, значи да се случи во енергија да биде опфатена со раце, во можност да се случи. Енергија која што буди ваша мудрост. Денес некому ќе му биде доделена една енергија која што ќе биде со ваша мудрост, со твоја мудрост, да влезете во една циркуларна енергија каде што верата ќе биде во ваша енергија, значи правите скок во ваша вера. Оваа енергија се однесува на енергетската вредност на картата на големата аркана Луда, каде што и правите еден пресврт во вашиот енергетски дел со мудра одлука, со мудра реализација во нешто каде што се впуштате во ваша верба. Оваа енергија ќе ви буди да верувате во себе, да слушате на вашиот глас, но и да го слушате вашето срце. Да го направите тоа што ви дава можност за среќа. Енергија каде што и ќе осветлувате. Енергетска вредност за некој од вас ќе биде во енергија да се просветлите, но и да вашиот пат биде осветлен во нешто ново, каде што и ќе ве води во патување, во енергија на нова дестинација во вашиот живот, на нова перспективна енергија, со ваша мудрост, која што ќе треба да ја осветли вашата иднина. Тоа ќе биде енергија каде што и овој пат, кој што ќе светли, ќе биде енергија да верувате на вашето патување, но и да бидете во ваша енергија, каде што и ќе треба да вашите соништа кои што сте сакале да ги остварите, универзумот ви ја отвара вратата на нова енергетска вредност, а тоа е ново енергетско битие, нов циклус, нова дестинација, но и карма во движење. Точакот на среќата или пак точакот на судбинската енергија е да некој денеска биде во своја енергија, да дознае за случувања кои што универзумот му ја даваат, но и да биде во донесување на мудри одлуки за самосвесна енергија, но и да биде во енергетска вредност да, доколку сакате да направите чекор во ново поглавје во вашиот живот, да отпатувате негдека или пак да се преселите, оваа енергија ќе ви донесе можност да го направите тоа, да ви се укаже прилика доколку очекувате документи кои што ќе бидат за пат, за подалечен пат, за престој во нова енергетска вредност. Овдека ќе се случат енергии на кармични верувања, затоа што вие патот со мудра одлука сте го осветлиле на вашата судбинска енергија, драги мои. Ајде да видиме што сакаат овие. карти да ви кажат за што поконкретно ќе се работи. Да видиме што се менува во вашиот енергетски дел. Проширување. Expansion, значи енергија каде што и ќе бидете, за некој од вас ќе се прошири во својата фамилиарна енергија, значи за некој ќе добие дете на пат, значи ќе се прошири во својата енергетска вредност, за други пак од вас ќе биде во енергија да размислувате на проширување на ваш бизнис, ваша енергетска вредност. За трети пак од вас ќе биде да се проширите во вашата свесност и да сватите дека животот е едноставно сето тоа што ви дава среќа, но и каде ве води срцето. Енергетска вредност, да сватите дека проширувањето ќе биде во енергија на ваша утемеленост, но и на пат каде што и ќе имате подобро утре. За што поконкретно? Во домот. Проширување во домот. Енергија каде што и промените ќе настанат во вашата домашна енергија, во вашата околина. Енергетска вредност каде што некој се преселува, добива документи, за некој од вас, каде што и ќе се прости со стариот начин на живеење, но и ќе прифати нов начин каде што и ќе има и очекува проширување во најскоро време на своето семејство, на својата околина, но и на својот дом. За други пак од вас ќе биде дека овој дом за вас ви значи вашата работна енергија. Енергија каде што ќе имате новитети, ќе бидете во проширување со вашата енергетска вредност, но и со вашата работна околност. Енергија каде што ќе се трудите со вашата сопствена енергетска вредност да заштитите можност на ваша енергија, на вашето работно место, да го заштитите, но и да бидете утемелени во проширување, во проширна енергија, но и да дојдете во нова структура на сето тоа што го посакувате од срце, да ви биде во нова енергетска вредност. Кармата, драги мои, доаѓа во ваша енергија. Ова е дарма од универзумот, каде што во премногу размислување и во премногу мудра енергетска вредност, вие сте се искачиле на посебна лествица, сте се енергизирале, но и сте дошле во своја илуминантна енергија или пак во свое просветлување или пак осветлување, каде што и го осветлувате сопствениот пат до успехот или пак до нова енергетска вредност, каде што некој ќе се прошири со своето семејство, но и ќе отпатува далеку, каде што и ќе доживее нов живот, нова структура на верување, но и на убави околности. Одете таму каде што срцето комплетно ќе ви затрепери. Кармата е тука за вас, поточно добрата карма која што универзумот ви ја дава во благодет и во награда за секој од вас. Имајте убав и волшебен ден. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!